500 до 600 илјади денари ќе ја чини општина Кочани раскинувањето на договорот со изведувачот на градежните работи на типските куќи, наменети првенствено за жителите од старата касарна, а поради авантурата околу локацијата на истите. Наместо првобитната која беше определена вон опфатот со деталниот урбанистички план под пресечена скала и која не помина кај населението од Трајаново Трло и другите во соседството, сега се нуди решение прифатливо за сите, што беше потврдено и на јавната расправа на предлог локацијата покрај патот кај фабриката за вода. Деблокирањето ќе овозможи понатамошно спроведување на постапката околу реализацијата на овој значаен проект, како за жителите кои живеат во субстандардни услови, така и за повеќе други засегнати страни, кои трпат последици, а истовремено ќе се искористат обезбедените средства. Инаку фирмата која го имаше добиено тендерот да ги гради сместувачките објекти, Панел М, на претходно определената локација имаше извршено оградување на просторот и почетно рамнење на теренот. Од општината велат дека трошоци се создадени и по основ на издадена банкарска гаранција и камата по истата, но тие детали ќе се договараат преку вонсудска постапка, што може да доведе и до намалување на вкупните трошоци од околу 500 илјади денари. Треба да се додаде дека како последица на реакциите на граѓаните од населбите Трајаново Трло, Шатровик и другите, дојде до тензични ситуации и физички пресметки за кои интервенираше и полицијата, а поедини случаи добија и судска разрешница. По настаните зачестија и провалните кражби во овој дел од градот, што голем број граѓани доведе до непријатна ситуација. Во секој случај, сега е создадена позитивна атмосфера, проектот да се реализира во целост и тоа во интерес на сите засегнати граѓани, бидејќи животот во касарната е неподнослив. Значи, ако има шанси да ни извадат од таму, значи, таму не се живее, таму не се живее. Таму да врзуваш куќе, куќе нема да стои. Според претходно утврдената динамика за изградба на објектите ќе бидат потребни 15-тина месеци, период од кој не би требало да има поголеми отстапувања, иако истите ќе се градат на друга локација.